Почитувани, веднага повторно назад во студио и според нашето сценарио за денес низ утринската програма, 9 часот 45 минути, она што го најавив, дека ќе го имаме како разговор во нашето студио на мое задоволство, Ана Антовска, магистар по нутриционизам, која ни доаѓа од Систина. Ана, прекрасно изгледаш. Благодарам. Да, во утринските часови, да, како дама. И драго ми е што ќе имаме можност да разговараме за една тема која сигурно сум дека многу мина и ја засега. А тоа се кардиоваскуларните болести, но пред се добре дојде. Добре дојде. Правилната исхрана. И здравиот начин на живење во превенција, односно за подобро кардиоваскуларно здравје. Но јас би сакала за почеток, кога сме кај кардиоваскуларните заболувања, вие сигурно си ги имате оние податоци за смртноста од кардиоваскуларни заболувања или зошто се почесто има кардиоваскуларни заболувања? И многу фактори влијаат за појавата на овие болести. Да, меѓутоа на светско ниво смртноста е најзастапена токму од овие болести. Причина е атеросклерозата, значи тоа е патофизиолошки процес на зидовите на артериите, на големите и средните артерии во организмот, каде што се прават плаки, односно масите на наслаги се таложат и со тоа се намалува дотокот на кислород и може да дојде, зависи од кој дел од организмот е опфатен. Може да се случи миокарден инфаркт, цереброваскуларен инсулт или пак тромбоза или емболија. Многу фактори влијаат врз појавата на атеросклерозата, тоа се метаболните нарушувања на нам сите познати, значи диабетесот, хипертензијата, холестеролот, односно повишениот холестерол или хиперлипидемијата. Исто така бихевиоралните фактори како пушењето, злоупотребата на алкохол, консумирањето на одредени на кофински производи, исто така и дебелината. Меѓутоа за среќа на нив можеме да влијаеме. Оно што е многу важно да го слушнеме. Така, не може да се влијае на полот, на возраста, значи на социодемографските фактори. Обично во поразвиените земји се помалку застапени кардиоваскуларните болести, па заради стилот на живење и заради тоа што едукацијата на населението е на малку повисоко ниво. Тоа беше моето следно прашање, затоа што со оглед на тоа дека кажавме нели кои се оние причините и факторите поради кардиоваскуларните заболувања, ги кажавме ги има во поголем процент тука кај нас. Тоа значи дека ние како македонска нација не живееме здрав начин на живот. Многу е жално, меѓутоа смртноста во Македонија од кардиоваскуларни болести е на прво место. На прво место, што значи дека дека мозочни удари, мозочните удари се на трето. Така да јас гледам дека во последно време на вистина нашата држава се труди да го едуцира населението како да се заштити, како да превенира кардиоваскуларни болести и многу ми е мило, а тука сме и ние како професионалци да придонесеме во истото, затоа што оние работи кои што можеме да ги смениме, треба на вистина да се потрудиме да ги смениме. Така. Тука денес, ова утро, за совети. Навистина, драго ми е што гледачите ќе имаат можност тоа да го слушнат од некој што има толку многу убаво познавање, се разбира како магистар по нутриционизам и плюс што беше уште имавме дипломиран нутриционист. Денес токму и тоа ќе ни биде темата, значи за кардиоваскуларните заболувања, правилна исхрана, здрав начин на живење за подобро кардиоваскуларно здравје. Така беше? Така, поправете ме ако не кажав само преска, се извинувам, еден од ризик факторите исто така е непрактикувањето на физичката активност, како и лошиот сон и стресот и депресијата. Значи мора сите работи да бидат подредени за да бидеме здрави, меѓутоа исто така возраст и полот се битни. Значи мажите и жените не заболуваат исто, јас не сакам да навлегувам во кардиоваскуларните болести, бидејќи тоа е работа на докторите, можам само да бидам од одна страна. Сакам да кажам, би сакала да бидам од другата страна. Што е ваша професија. Да, многу е важно да се спомене дека начинот на исхрана има исклучително голема улога во превенција на комплетниот организам, особено на кардиоваскуларното здравје. Значи, одредена храна која што би се избегнувала или одредена храна која што ќе се практикува, може да се превенираат овие болести. За да не дојде до кардиоваскуларни заболувања. Исто така многу е важно да се каже дека се повеќе, односно повеќе од половина светска популација е со дебелина.
Значи веќе дебелината зафаќа епидемиолошки размери на светско ниво. Дали тоа брзата храна се дебели, подебели се жените отколку мажите. Брзата храна и лошиот начин на живот, значи стилот на живење, непрактикувањето како што кажав на физичка активност, брзата храна дефинитивно. На прво место за појава на овие болести е внесувањето на сол, заради тоа што солта прави висок притисок, односно хипертензија, и масната процесирана храна, газираните пијалоци. Јас се трудам на вистина да влијам колку што можам и моите колеги да тие работи се исфрлат од исхраната. Газираните сокови потенцираат... Мислам дека како нација многу ги консумираме. Многу и потенцираат, односно предизвикуваат дијабетес. И навистина, поготово децата треба да се одвикнат од пиење на газирани сокови, затоа што во денешно време достапни се многу овошја кои што навистина нивното консумирање, поготово во смути, ќе допринесат многу во подобрување на генералното здравје. Сладката храна исто е многу застапена, меѓутоа таа нема директен импакт врз добивање на кардиоваскуларна болест, туку го потенцира метаболното нарушување дијабетес. Значи, со прекумерно консумирање на сладки се јавува дијабетес, а тоа е веќе еден од ризик факторите кои доведуваат до кардиоваскуларни болести. Како што кажав, сите оние кои што веќе имаат потенцијал, односно сметаат дека имаат висок притисок, би препорачала да одат кај интернисти и кај кардиолози тоа да го санираат и би ги замолила да внесуваат, односно да го намалат внесот на сол на под 5 грама дневно. Значи, Светска здравствена организација смета дека 5 грама сол дневно внесување е доволно, меѓутоа под кардиолошките потенцијални пациенти мора да го намалат тој внес на 5% за да го намалат ризикот, односно да го симнат крвниот притисок. Исто така треба да се внимава во однос на внесувањето на масти, на заситени масни киселини, значи да се избегнува храна која што е подготвувана на погрешен начин, а тоа е пржење. Има многу научни... тоа многу често се практикува. Така, има многу научни студии кои што ги испитуваат овие, термичката обработка на храната и влијанието врз кардиоваскуларното здравје. Тука има многу други пропратни елементи кои што играат улога, значи дали се пржи во тава, дали се пржи во длабоко масло, со кое масло и така натаму, значи да се избегнува комплетно пржење на храната. Во мојот научен труд кој што беше, значи јас се испитував влијанието на исхраната и правилниот стил на живење врз застапеноста на кардиоваскуларните болести кај македонската популација. И резултатите кои се? Резултатите се дека највеќе потенцираат, односно ризик фактори за добивање на кардиоваскуларни болести имаат пациенти, бидејќи третирав, имав една поголема група на испитаници и благодарност до мојата матична куќа, значи клиничка болница Аџи Бадем Систина, каде што испитаници беа луѓе кои што имаа веќе вграден коронарен бајпас и коронарен стент. Повеќето од нив внесуваа газирани пијалоци, внесуваа големо количество на сол и пржена храна. Во моето испитување, истражување тоа искочи како највисок пик имаше таа храна. Сега, дебелината ја спомнав пред малку. Така, да. Каде што кажавте дека и жените повеќе се склонни кон дебели. Точно. Тие се позаштитени кога се однесува до кардиоваскуларните болести заради хормоните, меѓутоа се понезаштитени кога станува збор за дебелината. Дебелината влијае доста, влијае многу, да не речам, и за тоа треба да се внимава, поготово абдоминалната дебелина е нешто што е мерка која што покажува колку е голем ризикот за добивање на кардиоваскуларни болести. Со практикување на физичка активност која што сигнификантно го намалува ризикот од кардиоваскуларни болести, а тоа исто излезе беше резултат од моето испитување, моето научно истражување исто во светски рамки.
дебелината би се изоставила, односно би се намалила со редовно практикување на умерена физичка активност. Што значи умерена физичка активност? Барем еве да се задржиме за тоа или колку пати треба во неделата физичка активност? Многу е битно за каква лично се работи, значи колкава е тежината, колкави се можностите, возраста и полот. Убаво е да се пешачи, пешачењето е една од најлесните физички активности. Под умерено се подразбира пешачење, побрзо одење, меѓутоа не трчање, затоа што зависно од тежината, телесната тежина на еден човек, не може секој да, не треба да се оптеретува срцето и целиот организам. Значи убаво е да се оди побрзо и 5 километри дневно изодени со правилна исхрана, дефинитивно на тој начин се доаѓа до фантастичен резултат, односно намалување на телесната тежина, со тоа намалување и на ризикот од добивање на кардиоваскуларни болести. Вие практикувате физичка активност како Ана? 5 пати неделно, да. Јас возам статичен точак моментално, инаку пешачев неколку месеци, додека беше малку по-убаво времето, а бидејќи сега секој попладне врне, јас сум на работа, практикувам возење половина час до 35 минути, толку е мојата сила моментално. Меѓутоа практикувате? Дефинитивно, во принцип треба да го пропагираме за она што сме. И да ги мотивираме останатите истото да го сторат. Така, ете јас на пример имам вишок килограми се уште, доста намалив. Не се забележува тоа. Јас ги осеќам и целта ми е да одам надоле, меѓутоа баш на овој начин, затоа што ризикот и кај мене за добивање на кардиоваскуларни болести секако се храни еден нутриционист? Еден нутриционист се храни здраво. Здраво, така да. И кои се советите? Веднаш ќе ви кажам. Значи, многу е убаво да се научат сите оние кои што не слушаат, да внесуваат целозрнести житарки, бидејќи се богати со растителни влакна, кои што го намалуваат холестеролот, кои што помагаат во регулирање на шеќерот во крвта, бидејќи не го качуваат шеќерот многу нагло при консумирањето. Потоа богати се со витамини од Б комплексот, разни минерали и едноставно се заситува организмот многу побрзо од помала количина на интегрални житарки, интегрален леп, отколку од белите тестенини. Белите тестенини исто така го потенцираат ризик да се добие диабетес. И исто така сме како нација. Јас тоа морам да го потенцирам. Вие од страната на она што е здраво да се консумира, јас да потсетам дека она е нездраво е она што ние како нација го консумираме. Јас знам дека сме љубители на тестенините, на пиците и така натака. Би сакала да кажам, бидејќи очигледно немаме уште многу време, да кажам храната која што навистина треба да се консумира за да се има здраво срце, да се има здрав организам. Овошето и зеленчукот се неизоставен дел и треба да бидат во нашата исхрана без разлика дали зборуваме за овие болести. Генерално мора да се јадат 3 порции овошје дневно, зависно дали некој има диабетес. Диабетичарите треба да внесуваат овошје со помал гликемски индекс. Меѓутоа би им препорачала да го прават тоа во комбинација со јатки. Меѓутоа многу е битно дали имаат одредени болести на дебелото црево, значи да не ме сваќаат сега дека сите смеат. Односно комбинирањето на јаглехидрат со протеин не дозволува шеќерот нагло да порасне. Потоа немасното месо, мисиркиното, пилешкото, посебно рибата, која што изобилува со омега-3 масни киселини кои што се познати дека го намалуваат крвниот притисок. Колку пати во неделата рибата треба да ја 2 пати и убаво што ме прашавте, бидејќи рибите знаат да се одржат, поготово морските, жива и олово, прекомерното консумирање на риба може да има и негативен ефект. Така. Значи не треба да се претирува со ништо. Се си има граница. Црвеното месо исто, немасното црвено месо може да се внесува, поготово кај постарата популација. Млечните производи умерено исто така, јас ги препорачувам козите и пробиотските. Козјото млеко. Да. Од секогаш козјото млеко, да, и мајките исто така за дечињата, дали и тоа може би еве како да, дефинитивно. Не може секој да консумира козјо млеко, меѓутоа сирење, јас мислам дека можат. Така. И да се пие доволно вода. Жалам што сме тука некаде пред крај, затоа што јас кога уживав слушајки, затоа што овие совети се секогаш добре дојдени за сите нас, затоа што мора веќе да навистина еднаш да се освестиме како нација и да започнеме со здрав начин на живење со оглед на тоа дека кажавме, повторно ќе се навратам на почетокот, процентуалноста во кардиоваскуларните заболувања и за жал смртноста е на големо односно на првото место кај нас тука во Македонија и токму затоа
добре дојдени се вакви совети. Меѓутоа, јас знам, еве ми кажа и моите колеги дека има многу интерес, гледачи сакаат да се јават па да поставуваат прашања, ќе оставиме тоа за друг пат, ветуваме на гледачите. Меѓутоа, каде може да се консултираат со вас како нутриционист, со оглед на тоа дека секој, нели, предпоставувам дека индивидуално од какво заболување се работи, која исхрана треба да се препорача, тоа си е ваше. Здрави луѓе, дефинитивно. Ние сме тука да ги научиме сите кои што се заинтересирани како да се хранат, да намалат телесна тежина или да помогнеме конзилијарно во третманот на одредена дијагноза. Може да ме најдат секој работен ден од 16 до 18 часот да се јават во кол центарот на Аџи Систина. Ана Антовска, нутриционист. Благодарам што бевте дел. Благодарам, ми беше задоволство. Добро утро, секој утро, се гледаме повторно. Секако, фала. Тука, драги гледачи, завршуваме со овој разговор, ке следат реклами и продолжуваме со останатите содржини кои ги имаме подготвено за вас.